Корупцијата е присутна и во високото образование, и најчесто студентите не знаат каде да го пријават тоа. Антикорупцијската комисија, која започна кампања во училиштата за едукација на учениците, утврдила низа прекршоци во високите образовни институции. Оттому најчесто добивале анонимни дојави од професори за корупција во образовниот систем. Според шефицата на антикорупцијска Билјана Ивановска, ваквата ситуација остава лоша слика врз образованието во земјава. Од бројните пријави што ги добиваме во делот на високо образование произлегува дека таму постои негативна селекција, постои непотизам, постои клиентелизам, има бројни случаи каде што има избор во наставно-научно звање без да се исполнуваат услови, па потоа тој што е така избран бира други, тоа така ланецот си продолжува. Според истражувањата на Младинскиот образовен форум, 40% од студентите во студентските домови се соочиле со корупција, а дури 89% од нив не знаеле каде да ја пријават ваквата појава. Поради тоа, сметаат од МОВ, потребен е механизам со кој ќе се реши корупцијата и во образованието. Корупција присутна и кај професорите, техничкиот кадар. Ги знаеме оние класичните продавање на книга во замена за повисока оцена, но истовремено и корупцијата е присутна кај студентите. Ако видиме дека студентите се вклучуваат во корупција, ќе приметиме дека многу често се продаваат и купуваат прашања за испити, многу често се користат плагијати при пишување на магистерски и дипломски трудови. Кампањата за борба против корупцијата започна од основните училишта во земјава, а планирано е до крајот на годината да се посетат вкупно 13 училишта во кои ќе се едуцираат учениците како да се разбие корупцијата во земјава.